Креирање на атмосфера за работа на компаниите, вложување во инфраструктура и енергетика. Ова се трите столба на кои ќе се потпира македонската економија според вицепремиерот за економски прашања Кочо Ангјушев. Тој посочи дека е подготвена програма за индустриски раст и зголемување на конкурентноста на македонската економија, која ќе биде најавена во текот на идната недела. Единствен критериум кој што ќе мора сите компании да го исполнат, кои што ќе бидат поддржани од Владата на Република Македонија, е да прикажат пораст, односно ќе бидат одредени средства во нивните компании вратени после постигнатите резултати. Но ќе има и такви мерки кои што ќе бидат за поддршка на малите и средните претпријатија и на микропретпријатијата. Ќе има фонд кој што ќе биде наменет за формирање на акселератори на стартапи, по примерот на израелската економија, која што знаете дека е доминантна во тој дел и е прва во светот. Мерките кои владата ќе ги предложи според Ангјушев ќе се однесуваат на сите економски субјекти во Македонија, односно и на странските и на домашните компании. Ќе има мерки за малите, средните и микропретпријатијата, а ќе има и фонд наменет за бизнис акселератори и за формирање на стартап компании по примерот на израелската економија. Меѓу другото, Ангјушев даде отчет за сработеното досега. За овие 100 дена посочи дека ја вратиле ефтината струја и дека работат и на законот за енергетика.